Огромно е моето задоволство. Верувам, огромно е задоволството на сите нас, и во градот, меѓутоа и во државата, дека Младинскиот културен центар од денес и официјално станува полноправна членка на мрежата на концертни сали Live Europe. Упатените добро знаат дека станува збор за мрежа на легендарни култни европски концертни сали и простори кои што се од огромна важност за функционирањето на европската музичка сцена. Live Europe е платформа која што се фокусира како, или се перцепира како сертификат за квалитет на културното работење и која што се доделува на концертни или на културни простори кои што работат посветено на претставување на европската култура, на европската музичка сцена. До минатата година, како што и Русе кажа, имаше сѐ на сѐ 16 вакви концертни и културни локации во 16 држави од Европа, меѓу кои што се и En Scène Belgique од Брисел и Вага од Копенхаген, а единствена од регионов кај нас беше Кино Шишка од Љубљана. Од оваа година МКЦ заедно со уште четири концертни сали од Линц, Братислава, Загреб и Солун стануваат дел од оваа платформа, со што и официјално се потврдува вредноста која што МКЦ ја има и во културниот живот на државата, и во културниот живот на градот, меѓутоа и во посветеноста во промоција на европските вредности, на европската култура, на младите автори во Македонија кои што се дел од оваа европска културна сцена. И во таа насока сакам да истакнам мојата лична голема благодарност до екипата на Младинскиот културен центар, која што со својата посветена работа и во овие тешки цивилизациски услови успеа не само да се одржи, туку успеа и да израсне во јадрото на не само градската, туку на македонската култура, имајќи во предвид дека во услови на светска пандемија успеавме лани да имаме и концерти во секое едно маало во нашиот град. „Култура за време корона“ беше тој проект. Одржавме над 130 концерти и горд сум што како град ја имаме единствената јавна институција која што е дел од европска мрежа на културни институции. Со тоа градот Скопје се лоцира на европската мапа како локација во која што ќе биде препознатлива како место во кое што се споделува и европската, меѓутоа и светската музичка сцена. И дополнително, ова е еден од чекорите, упорноста со која што работиме на тоа дека нашиот град, нашето Скопје треба во 2028 да биде европска престолнина на културата. Ова е само еден мал сегмент од таа работа, меѓутоа е доказ дека онака како што посветено работевме во изминативе две години, од кога влеговме во таа номинација, дека е сѐ возможно. Честитки до МКЦ, поздрав до нашите пријатели во Европа, до колегите, до културните работници кои што успеа кај нас, успеа во МКЦ да ја препознаат оваа вредност на културниот живот во Скопје и во Македонија. Благодарам.